Општина Газибаба денес е жртва на неспособна и незаинтересирана локална власт, предводена од ВМРО-ДПМНЕ. Граѓаните добија градоначалник кој ветуваше сѐ. Реалноста на терен го демантира. Недоизградени објекти, запоставени населби, разочарани граѓани. Општината, наместо развој, доживува застој. Нема ни метар гасовод од тој што Стевковски го ветуваше. Ветени беа 500 милиони денари за развој на дистрибутивна гасификациона мрежа. Ветената изградба на две нови градинки во Керамидница и Сингелиќ се само на документ. Нов објект нема. 4 години ВМРО-ДПМНЕ ја води Газибаба како партиска филијала, а не како општина на сите граѓани. Единственото достигнување на градоначалникот Стевковски е што за 4 години ја задолжил општината со 5 милиони евра. Граѓаните заслужуваат функционална општина, Газибаба заслужува домаќински однос, а не партиски експерименти.